Почитувани, од денес тргнуваме кон нова ера, кон нови победи, за подобро утре на сите граѓани. Со нови сили, со нова енергија, одиме напред. Силно чекориме кон економска просперитетна и политички стабилна Република Македонија. Нашето лице и одлика е нашата работа и нашите сработени дела кои ги има насекаде. Најавуваме нова ера на напредок и просперитет, која ќе гарантира подобро утро за сите. ВМРО-ДПМНЕ ќе работи во насока на севкупен развој на економијата. Потребни се 4% раст на БДП на годишно ниво и над 12.000 долари приход по глава на жител. ВМРО-ДПМНЕ смета дека е потребен развој на претприемачкиот дух и поттикнување на иновациите, врз основа на кои треба да се заснова растот на економијата. За развој на економијата и бизнисот потребна е ниска стапка на јавен долг, кој со закон мора да се гарантира дека не може да помине над 60%. Приоритет ни се среќни граѓани. Намалувањето на невработеноста е најуспешен начин за создавање на среќно општество, на среќни граѓани. ВМРО-ДПМНЕ има за цел невработеноста во Република Македонија да падне под 10%. Главен фактор за креирање и постигнување на ниска стапка на невработеност е добрата бизнис клима. Неа ќе ја поттикнеме со помали даноци, со тенденција Република Македонија да стане земја со најниски даноци во светот. Посилната економија ќе допринесе и за раст на платите и пензиите и намалување на сиромаштијата за три четвртини. Развиената економија ќе гарантира поголеми инвестиции во инфраструктурата. Новата ера и нашата визија за Македонија предвидува и модернизација на селата, раст на земјоделските субвенции, поквалитетно образование, поквалитетно и пофункционално здравство и жестока борба против криминалот и корупцијата. Ова се нашите цели. Ова е нашата визија. Економски силна и просперитетна Република Македонија. Започнуваме ново поглавје, поглавје на победи за Република Македонија. Ви благодарам.